За православните христијански верници од денес почнува Петровденскиот пост во чест на светите апостоли Петар и Павле и му претстои на празникот Петровден, кој секогаш се одбележува на 12 јули. Овие пости се благи пости, тоест од понеделник, среда и петок се пости без масло, вторник, четврток масло, а во сабота, недела е разрешено и да се конзумира риба. Но во однос на храната има некои денови кога е дозволено и масло и риба, зависи од празниците. Тоа ќе видат нашите верници на социјалните мрежи, веќе е објавен типикот како и кој ден што да се конзумира. Овие пости се воспоставени во чест на светите апостоли и нивното времетраење зависи од Педесетница, зависи од Велигден. Колку е порано Велигден, толку се подолги, колку е покасно Велигден, толку тие се и пократки.